Денеска ми беше задоволство што заедно со директорот на ПУИК имав можност да го видам текот на градба на нивниот објект во кој што ќе се сместат нивните 350 работини. Се работи за современ објект, се работи за објект кој што е 7200 метри квадратни, инвестиција од околу 8 милиони евра, со кој што трајно ќе се реши прашањето за сместување на акционерското друштво ПУИК. Да подсетам, ова акционерско друштво досега беше во стари руинирани бараки, кои што се изградени некаде 1963 по земјотресот и кои што требало да бидат привремени. Во тоа време привремени се мислело на 5-6 години, додека да се стабилизира состојбата после земјотресот, но наместо 5-6 години, еве 50 години веќе, вработените 350 работини седат во стари руинирани бараки со субстандардни услови. Така што редно време беше после 25-6 години независност на Република Македонија, ова јавно предпријатие кое што со години партиципира во развојот на државата, преку градба на многу објекти, станови, деловен простор и така натаму, да добие свој простор за да може инженерите, архитектите, градежните инженери и целата администрација се сместат во едни нормални услови, во едни услови кои што ќе им овозможат нормално работење. Така што ми беше задоволство да го разгледам текот на градба, увид во градежните активности и да слушнам од директорот повеќе детали од она што го разбрав. До крајот на годината ќе биде готово и ќе биде селувањето некаде околу Нова година. Значи, бидејќи веќе се гради 1 година и пол, може да се каже временски гледано уште 1/4, останува околу 20% од градбата. Најголемиот дел, најтешкиот дел е завршен. Останува сега одредени работи кои што треба да се дозавршат, главно околу интериерот и нешто околу фасадата. Но во главном имаме веќе затворена карабина и се работи активно и внатре и на фасадата. Така што можам да кажам одличен потек. Многу директори дошле, поминале, меѓутоа никој не се грижал за вработените онака како што актуелниот директор тоа го направи. Затоа што директорите доаѓаат и си заминуваат, тие се политички назначени, а вработените остануваат таму и нивниот живот е таму. Колку што е дома, позначени дел и таму 8 часа во денот најмногу ги поминуваат во просториите каде што работат. Така што извонредно е тоа што политички назначен директор не мисли само на својот мандат, туку мисли и на луѓето кои што работат и треба да останат да работат во тие простори.